Превземаме како општина Карпош овој, слободно кажано, маркантен за Карпош базен, во кој што ќе го користат најмладите. Со оглед на тоа што неговите димензии се наменети токму за нив, општина Карпош во наредниот период ќе пристапи заедно со основните училишта, децата од прво до трето оделение да имаат бесплатни часови по пливање. Во наредните неколку години нашата цел е сите дечиња до 9 годишна возраст да знаат во Карпош да пливаат. Ова е шестиот базен кој што Министерството за спорт го завршува или е во завршна фаза, така да продолжуваме со Струмица, ја отпочнуваме градбата на базенот во Струмица, во Кавадарци е, така да Министерството за спорт продолжува да инвестира во она што мислиме дека е најважно, тоа е спортската инфраструктура. Во овој дел конкретниот за денес е многу важно, затоа што дечињата, кажа и градоначалникот, дечињата ќе имаат каде да се рекреираат, каде да учат пливање за најмала возраст, за школите. И мислиме дека ова е еден од оние проекти кои што Министерството ги, кои што имаат малку поголема вредност од само спортска, а тоа е да ги научиме децата на здрави вредности и преку тие здрави вредности да си го градиме нашето општество како што доликува.